Кражби се причина што 250 семејства од Штипска Лакавица немаат вода за пиење. Резервоарот од 50 кубни метри несовесните жители го користат за наводнување на нивите. Затоа, при денешниот увид во состојбата, директорот на јавното претпријатие ИСАР Кире Зајков апелира. Апелираме до сите граѓани во местната заедница Лакавица да водата ја користат рационално, како не би дошло до ситуација да запре водоснабдувањето. Дополнително, она што јавното претпријатие ИСАР заедно во соработка со местната заедница Лакавица ќе го направи во наредниот период е ќе го сопреме водоснабдувањето во рок од 24 часа, како би се наполни резервоарот со вода, со што и притисокот во самиот водоснабдителен систем би бил на задоволително ниво. Жителите се револтирани и денеска апелираат предност пред нивите да имаат луѓето. И ги замолувам сите што наводнуваат со вода за пиење, да го тоа прекинат, оти водата не е наменета за наводнување, него за пиење и за раце миење. А водата е за пиење, а не за ниви. Апелираме, значи, еве имаме и екипа од ИСАР, значи, у контрола тука, видеа дека има добро, мислам, дотур на вода, меѓутоа треба населението да биде малку поодговорно према користењето на таа вода. Овој проблем не е само на Лакавичани, но и на целиот овдешен регион. Да, ова е проблем со сите села, каде што нерационалното трошење на водата доведува до проблем на сите жители. Затоа уште еднаш апелираме дека водата која ја снабдува јавното претпријатие ИСАР биде користена од страна на жителите во селските средини со рационалност, односно со домаќинско работење.